Здраво на сите! Ова се Мои рецепти, денес ќе правиме пица со пилешко месо и печени црвени пиперки. Овде во Мои рецепти планираме повремено да ви даваме нови идеи за правење пица дома. Пицата се појавила како селски рецепт за кој се користеле остатоци од храната на богатите семејства, ставени врз подлога од обично тесто. Денес, таа се служи насекаде и претставува можеби најпопуларно јадење на светот. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба две готови теста за пица, две цели печени црвени пиперки, една главица црвен кромид, две мали парчиња пилешки гради, 100 грама моцарела, три чешниња лук, 200 милилитри доматно пире, една супена лажица оригано, сол и бибер и маслиново масло. Време е за сечкање. Треба да направиме доста подготовки за да ги добиеме сите состојки на пицата. Прво, земете ги чешнињата лук, извадете ги лушпите. Оставете ги цели, но израмнете ги со нож. Земете го црвениот кромид и исечкајте го на кругчиња. Потоа земете ја моцарелата, сечкајќи ја на парчиња во форма слична на кругчиња. Исечкајте ги црвените пиперки. Користиме цели слатки печени пиперки кои ги купивме од продавница. На крајот, исечкајте ги пилешките гради на парчиња во форма на прсти. Зачинете ги парчињата пилешки гради со маслиново масло, сол и бибер пред да ги пржите во грил тавата. Време е за грил. Проверете ја топлината на грил тавата со рака пред во неа да го ставите пилешкото. Превртете го неколку пати. Следно, во истата тава пропржете ги кругчињата црвен кромид. Мешајте го кромидот за да добие боја и оставете го да се карамелизира. Земете ја делимано тавата за пржење. Ставете ги чешнињата лук во маслиново масло, а потоа додадете го и доматното пире. Ставете една супена лажица оригано. Крчкајте ги за да се спојат. Ставете едно од тестата за пица во делимано тавата за печење. Со лажица ставете го доматниот сос и распоредете го врз тестото. А сега забавниот дел. Ставете ги лентите пилешко месо. Околу пет ќе бидат доволно. Ставете неколку ленти црвени пиперки на пицата. Распространете ги кругчињата црвен кромид по целото тесто. Завршете со кругчињата моцарела. Ставете ја тавата во рерна да се пече 20 минути на температура од 150 степени. Извадете ја тавата кога ќе сметате дека тестото за пица е доволно печено и дека сирењето е фино и крцкаво. Време е за сервирање. Сервирајте ја цела на чинија, исечена на четири парчиња за да ја споделите со некого или можеби само за вас. Правењето пица е секогаш забавно. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.